студентскиот правобранител е позиција воведена во 2018 година со новиот закон за високо образование и посебно се истакна оваа функција бидејќи таа има за цел да ги заштитува правата на студентите, односно секогаш кога нивните права се прекршени, кога студентите се угнетени, студентскиот правобранител настапува на сцена со тоа што ги застапува нивните права во рамките на универзитетот и неговите единици.